За нас, квалитетот на водата и безбедноста на нашите корисници во самите базени се главен приоритет. И затоа одлучивме стартот на средувањето на градскиот базен Атина Бојаджи да биде токму од таму. Може би за некој од нас, која ќе гледаме годините на назад и се што се правело или не околу подобрување на условите на базенот, ова е голема работа. Верувајте, за мене и за нашата визија, ова треба да биде само почеток кон комплетно реконструирање на целиот комплекс кој што е околу нас. Навистина е неописливо чувството повторно се случни детскиот джагор на градскиот базен Атина Бојаджи, после 10 години реновиран повторно. Денес сме овде присутни да го значиме почетокот на функционирање на градскиот базен, каде охридските пливачки школи ќе одржуваат часови за најмладите. До овој момент пријавени се околу 300 деца, од кои едни ќе учат да пливаат, други ќе ги усовршуваат пливачките техники. Како локална самоуправа, успеавме за кратко време да го санираме базенот и базените, односно да се обојат коритата на Олимпискиот базен и Детскиот базен.